На страницата на Ѓоковиќ постоела опција за сликање со него, но по неполни два часа таа била избришана. Имено фановите на Ѓоковиќ имале можност да направат заедничка фотографија со еден клик на апликацијата и со поставување на своја фотографија во дадениот простор. Интересот бил толку голем што супервизорите на Facebook морале да ја забранат ова опција. Откако луѓето од тимот на Ѓоковиќ побарале објаснување, од Facebook одговориле дека интересот е премногу голем и дека во најскоро време ќе ја вратат апликацијата. Како што се дознава, дури 416 луѓе во секунда ја симнувале апликацијата, што бил сигнал тимот на администратори на Facebook да реагира. По само еден час од објавувањето, апликацијата ја симнале половина милион луѓе. Луѓе, очигледно сме пресилни за Facebook. Ви благодарам. Направивме преголем сообраќај за многу кусо време, пошто решија на кратко да ја затворат апликацијата, напишал Ѓоковиќ. Најдобриот светски тенисер на Facebook има повеќе од 1 милион и 730 илјади фанови.